Полека, но сигурно привршуваат подготовките на фудбалскиот погон на Кит-Го Пехчево. По одличните подготовки во Грција и во Пехчево беа одиграни повеќе контролни средби на кои тренерот Трајче Сенев им даде шанса на сите играчи. Пред стартот на првенството договорено е да се одиграат уште две средби со реномирани противници. Веќе утре недела, со почеток во 17 часот, на градскиот стадион во Пехчево повторно ќе се сретнат екипите на Кит-Го и на Беласица, кои минатата недела во Струмица одиграа нерешено 2:2. Според зборовите на Трајче Сенев, сите играчи се здрави и подготвени, а особено радува враќањето на голгетерот Бобан Мариќ, кој почна со тренинзи и ќе биде подготвен за првенствените натпревари. Екипата на Кит-Го е почестена и од поканата на селекторот на македонската репрезентација до 19 години, Горан Станковски, кој побара да се одигра пријателски натпревар со новиот второлигаш. Натпреварот Македонија У19 Кит-Го Пехчево ќе се одигра на фудбалскиот комплекс на Фудбалската федерација на Македонија во Скопје во четврток на 9 август.